ексклузивна приказна за Канал 5 телевизија, Милка Миличевиќ, или жената која ги одгледала децата на Доналд Трамп. Госпоѓо Милка, вие сте биле дадилка на децата на Доналд Трамп. Јес. Јас сам била, како се тамо каже, нени, у ствари по нашем негователица дечија. Колку време работевте кај Доналд Трамп? За Доналда Трампа сам 8 година радила. Имате многу интересен живот. Вие пред да одите во Америка, 15 години имате живеено во Скопје. Имате работено во воена болница во Скопје. Јес, јес. Трећа војна област и армиска болница. Од дезертер во Југословенската народна армија до жена која ги чувала децата на идниот американски претседател. Да, кад сам отишла за Америку, нисам смела да дођем све док Тито није умро. Страх ме било да би ме стрељали. Побегла сам из армије. А вие побегнавте од армија? Да. Јас сам отишла у Њујорк на годишњи одмор и нисам хтела да се вратим, ето, тако је остало.